Се работи за аукција на уметнички дела, која што идеја беше и е од ликовниот уметник Славчо Максимовски, кој што контактираше со мене и со Зоран Андонов, а ние сме членови на Здружението за церебрална парализа, и идејата беше со продажба на уметничките дела на некој начин да се помогне на Здружението, а на тој начин и на децата заболени со церебрална парализа од Тетово. Уметникот Славчо Максимовски беше задолжен да анимира уметници да донираат уметнички дела, а наше беше од Здружението да анимираме претпријатија, правни лица, поединци, физички лица да дојдат, да ги разгледаат овие уметнички дела и да се одлучат на аукција да купат некој од нив или сите, ако имаме среќа. Се надеваме дека добиените средства ќе ги вложиме за потребите на нашите деца, а секоја помош за нив е добродојдена, знаете во каде живееме и во какво време, со цела економска криза и така натаму, и секоја помош е добродојдена. Вакви хуманитарни акции нема многу и ние баш се радуваме за оваа акција, можеби е прва од ваков вид, но се надеваме дека не е ни последна.